секој пат да ги познавате луѓето со кои сте, за да може полесно да воведете промена. И за ова ќе зборуваме подоцна. Од која причина го велам, дури и од своите најблиски, значи од родителите, брат, сестра, сопруг, дете немате поблиски на овој свет. И кога решив дека ќе дојдам тука, едноставно му реков на сопругот, види, јас детево завршува на 10 јуни, значи некако на 1 јуни јас ќе се преселам во куќата да видам како е. А ти, ќе знам дека многу врзан со другарите, мало кафанче и така натаму, нели, скопска шема. Ти кога сакаш? Значи, без депресија. За некој да ве следи, треба да го почувствува тоа што вие го чувствувате. И тоа не можете да го наметнете, можете да го наметнете, но и треба време. А ако сакате побрзо некој да ве следи, да му покажете преку сопствен пример. Значи, да речеме, јас на сопругот и на своето дете ми покажав преку сопствен пример дека може да се живее. На село. И јас сум буквално на село, ова е некака крај на Волково, почеток на Орман. И нормално се преселив и првата вечер, нема да верувате, умрев од страв. Затоа што и претходно сум се живеела во куќа, меѓутоа во толку голема куќа, во нешто ново, кај што немаше ништо под зидовите. Значи, што и да лутне надвор, ви мисли дека некој дошол, нели, да се соочи со вас. Не видам страв. Сега, како некој кој е предводник на промената, треба да бидете подготвени на многу непознати работи и на ситуации со кои треба самостојно да се соочите, а при тоа да не покажете слабост. Значи, некако моје лидерско патешествие ќе се обидам преку ова анекдота да ви ја објаснам. Дека извинете, пред да продолжите, дали би можеле да се обидиме без слушалките, бидејќи се уште крчи, да проведиме како би било на тој начин? Сега подобро ме слушате? Јас сега ве слушам подобро, да. Океј, чекај сега јас да го зголемам ова, пошто на слушалки ми беше страшно јако. Дали е сега подобро? Сега е подобро, да. Не се. Ако се уште не е добро, прекини ме и ќе влезам внатре, нормално. Добро. Океј, сега. Јубава позадина, извинете што ја прекинав. Супер, нема проблем. И нормално се плашав дали ќе ме следат, нели, синот и сопругот. На сопругот му требаше скоро 2 месеци целосно да се пресели во куќава. Доаѓаше, одеше и така натаму. Синот нормално, леле, па како сега јас ќе одам со автобус, па претходно ми беше се блиску, па кај ми се другарите и така натаму. И Оно што е најубаво кога се обидувате да направите промена е кога следбениците ќе ја прифатат многу подобро улогата од вас. Значи, како што спомнав на почетокот, ова се некака 3000 квадрати двор, немаше ништо, значи беше само земја пред 5 години. Сега е многу убаво. Меѓутоа, тие се пронајдоа во новата улога. Значи, за да ве следи некој, најдобро е да му покажете преку собствен пример. Имено тоа го прават нашите родители. Значи, многу често, ако некој ве праша кој ви е огледало, кон кого сакате да се огледате, кој ви е предизвик во животот, ни се некој од најблиските. Значи, не мора да се работи за доктор на науки, не мора да се работи за некој што завршил не знам какви курсеви, школи и така натаму. Значи, доволно е тоа да биде добар човек, со добри намери, е кого се ценат добрата намера и добрите мисли. Не мора ништо од ова што ние во современо општество го сметаме за предизвик и достигнување, доволно е да бидете скромен и добар во она што го правите. Па таман да продавате пиперки
на пазар. И кога ќе се вратам назад во животот, што е она што можеби сум го поставила како предизвик за другите, например, не знам, за мои внуки и така натаму, кои во некои ситуации рекле, например, леле, јас сакам да бидам како тебе и така натаму, не било тоа некој училиште што сум го завршила, туку некој гест со кој сум им оставила впечаток. Значи, тоа е многу битно да се постигне во општењето и во таа комуникација со луѓето. И што тука мислам, една моја добра пријателка, исто професорка беше на Америка, Никица, во една прилика рече, мојата другарка е лидер. И јас изненадив. Шо лидер сега? И вика, таа цело зимо постираше ден предходно по која рута оди до работа и дека бесплатно може да ве земе од некое место и да ве однесе до некое место долж нејзината рута. Значи, тоа за неа било еден поинаков пристап, било еден пристап каде што сте се ставиле над другите. Значи, со она што сте сакале да го постигнете, се направиле промена кај другите. И сега сакам да се вклучам на тоа е куса една презентација, бидејќи не сакам многу презентации. Само момент. Јане ми пишува дека host disabled participant screen sharing. Ако може да овозможиш да го споделам мојот скрин. Така, Владко, ќе можеш да го направиш тоа? Или Владко, кој да е? Alt S. Момент. Аха, сега. Владко, ме слушаш? Окей. Само момент. Владко изгледа не ме слуша. Чекај да пробам. Се уште... Јане, окей. Ако не е проблем да продолжиме вака, па ќе најдеме во меѓувреме. Да. Значи, во однос на оној прашалник кој беше, или квиз, кој беше пуштен до вас, за да ги оцените личните лидерски квалитети, значи тоа се некои 10 особини што научниците во изминатите 40 години, лидерството е некако млада наука, како и организацијските науки, успеале да ги издвојат како клучни особини кои треба да ги поседува еден лидер. И се смета дека, значи, оваа презентација ќе ја споделам со вас подоцна, така што овие лидерски квалитети, ако вашиот збир, нели, е помеѓу 90 и 100 поени, тогаш имате одлични или поседувате одлични лидерски квалитети. Со тоа што треба да напоменам дека кога го одговорите овој прашалник, треба она што е така да го, нели, така да оцените на скалата. Не да размислите како би сакале таа особеност да ја поседувате, нели, со кој интензитет. Значи, треба да бидете малку искрени, за да можете непристрасно да го одговорите квизот. Од 80 до 89 поени, тоа значи дека имате многу добри лидерски способности, значи високи, меѓутоа се уште има можност за нешто да изгладите, да поправите, да научите. Од 70 до 79 просечни или ви треба подобрување, а некаде од 60 до 69, значи ви треба на вистина многу да работите на себе. И сега, зошто токму овој квиз го споделив? Затоа што
Би сакала и од вас да слушнам што вие мислите, дали еден човек се раѓа како лидер или може да станете лидер со одредени курсеви, менторства, читање, само надградување. Што вие мислите? Така што би сакала да прочитам дел од вашите одговори. Некој извинете, во меѓувремено можете да ја пуштите презентацијата, мислам дека го надминавме проблемот. Како сакате, можете да продолжите со овој листот? Си уште ми вели disabled. Disabled? Ај сега пробајте. Сега би требало да е окей. Сега може. Сега може. Еве го. Супер. Одлично. Сега, дали гледате? Да. Што споделив? Да. Па супер. Окей. Значи, би сакала да слушнам и од самите учесници што ќе мислат. Дали може да создадеме лидери во ова модерно време или мора да се родите како лидер? Ана, повели? Здраво. Јас мислам дека се може да се научи, дека никој не е роден со одредени знаења, туку дека се може да се научи во текот на животот. Друг некој дали има мислење што е спротивно на ова, Нана? Здраво, јас сум Мија. Јас сметам дека многу влијание има карактерот на некој човек, дека можеби не од кога ќе се родиме, но уште како деца, врз основа на карактерот, ние одредуваме дали во животот ќе бидеме следачи или лидери. Да, понатака ќе се надоградуваме, но сметам дека доколку како мали така сме се изградиле да бидеме на некој начин следачи, дека и покрај сите курсеви дека е многу тешко да се добие она лидерското во нас. Тоа е моје мислење. Сега не знам дали е така. Добро. Друго мислење? Дечки, слободно случувајте се safe zone. Здраво, јас сум Срна и јас мислам дека некои особини на лидерот можат со текот на животот да се научат ако се најдеме во убава средина, во средина која што ќе ни го возможи истото, меѓутоа исто верувам дека има некои луѓе кои што се раѓаат со некакви предиспозиции, не би рекла дека се раѓаат со апсолутно 100% лидерски вештини. Меѓутоа сметам дека на некои луѓе може да им биде полесно да превземат таа улога во текот на животот. Но секако мислам дека сите може да ја превземат, само доколку се најдат во вистинската средина и имаат она ветер во грб за да можат да си го постигнат тоа. Океј. Во теоријата, бидејќи нели професор, па се врзувам со теорија нормално, во теоријата разликуваме три видови лидери, како што ги гледате на екранот пред вас, значи учители, херои и владетели. Може ли да издвоиме вака по некој од наше искуство, од она што го знаеме, што припаѓа во било која од овие три категории? Вклучително еве и вашите лидери во Сојузот на извидници. Ајде, дечки, слободно. Нема погрешни одговори. Еве Дона, ајде. Може и на чет да пишувате, значи не мора да зборувате. Извинете, може ли уште еднаш да го повторите прашањето? Секако. Значи, од ваше искуство, до нешто го знаете, што сте го гледале, што сте читале, кој од овие лидери што мислите дека се вистински лидери според вас, би припаѓале во категорија на учител, херој или владетел? Например, еве јас да ви помогнам, да речеме Ганди. Што мислите, бил учител, херој или владетел? Ја мислам дека бил учител. Добро. И јас.
Кој бил тогаш херој? Iron Man сигурно не. Или може Iron Man? Па мислам дека Iron Man, колку ние да сакаме или да не сакаме, Iron Man е херој за многу млади генерации. Меѓутоа, мислам одлично Iron Man што го спомна, затоа што Iron Man, ако го гледаме од страна на лидер, значи тоа би поттикнало креативност кај млади генерации, би поттикнало развој на технологија. Сепак Iron Man има добри особини, нели? Помага, се залага да му биде подобра на човештвото. Има добри особини кај Iron Man. Не знам, еве. И вие што мислите? Добар ден. Не знам дали ме слушате, се надам ме слушате. Да. Јас мислам дека Махатма Ганди и ликови како него сите спаѓаат во херои, затоа се толку низ времето спомнувани како лидери и луѓето толку се гледуваат на нив, бидејќи направиле огромна промена во некој општество, во промената на многу луѓе и гледаат, да речеме, на некој начин како спас за нив. И затоа мислам дека вистинските лидери најдобро би се опишале во оваа поделба према мене во херој. Од учители многу, не знам, ги гледам извидниците на некој начин. Бидејќи водач на извидници почнува со млада група на луѓе, оптимално би било така, и после таа група низ текот на времето, нели, ја учи на некои работи за нив на некој начин, нели, ние ги нарекуваме тоа тука лидер и водач, ама вистински во очите на децата оние го гледаат како на некој начин учител, бидејќи сите информации кои што ги добиваат за нешто, ги добиваат од него. А владетели, нели, нормално лидери секако, но не знам, барем ја не можам да сватам дали тоа е вистински лидер или тоа е улога на која што му припаднала на него и он раководи со таа улога бидејќи ја заслужил на некој начин или не ја заслужил, ама едноставно е него. Добро, одлично размислување. Друга? Да слушнеме некој друг? Јас не сум професор што многу зборува, така што ќе мора вие да зборувате. Црна? Па јас би се согласила со Виктор генерално. Владетели нема, според мене, не мора секогаш, мислам, да бидат лидери во направиот смисол на зборот, лидери од типот на луѓето да сакаат да ги слушаат. Така што, не знам, херои и учители, да, можат да бидат вистински лидери. Учители нормално не секогаш, не сите. Меѓутоа, мислам дека има тука многу онака раздвоеност, што знам, сите можат да бидат лидери, меѓутоа не можат, некако не сите би ги слушали, некако не сите лидери, да речеме, можат да ја добијат емпатијата на луѓето и онака, да речам, послушноста ни. Океј, Александар Македонски веќе го земам. Актуелен лик. Што мислите? Ако тој не бил владетел, лидер, истовремено, дали би стигнал до Персија? На тоа време зборуваме? Апсолутно не. Значи, некако многу често оваа вежба ја правам на почетокот на првиот час кога имаме лидерство со студентите и она што е карактеристично што многу често се повторуваат, например Тито, Ганди, Хитлер, нели? Значи имаме и лидери кои имаат негативна харизма, меѓутоа биле лидери. Не можеме да го порекнеме фактот дека 5 години Хитлер го следеле илјадници луѓе. И без целосно следење, без прашање, тој не би можел да го постигне тоа што го постигнал во тие 5 години. Значи да освои толку држави. Така што без разлика дали се работи, да речеме, Сократ
е вид на учител. И Исус бил учител, меѓутоа бил лидер. Значи имал многу следбеници. Идејата, двајца, гледам дека сакат нешто да кажат, прекинувам, повелете. Може и јас прво? Да, пој. Хала. Сакав јас да поставам едно прашање. Мислам дека можеби има личности кои што се лидери и се овие три истовремено, и се учители, и херои, и владетели, затоа што, например, од некои владетели може да биде како наши учители, како рол модели, да земеме пример од нив, а во исто време нивниот народ ги гледа како херои, дека ги постојано ги спасува или не знам, добро се справува со предизвиците со кои се соочува, да речеме државата, еве сега конкретно за владетели на држави, заправивме муавет. Така, дали може, например, една личност да биде и сите овие три видови на лидери? Може. Може, апсолутно. Но полесно е ако ги сврстиме некако. Значи, оваа номенклатура учители, херои, владетели ни овозможува да ги класифицираме во однос на нивното влијание. Значи, владетелите лидери имале поголемо влијание во однос на државотворност, нели следење на принципи, закнување на држава и така натаму. Хероите пак тие биле по-харизматични, значи ги воделе, можеби повеќе воделе во однос на своите чувства, начинот на кој што нивните чувства ги пренесувале на луѓето, значи да речеме еден Спартак, нели, робот од римско време, не можеме да кажеме дека бил владетел или дека бил учител. Бил херој, меѓутоа бил лидер, затоа што успел да поведе или да мотивира една цела плејада на луѓе кои се избориле против римското влијание и римското владење, начинот на кој што ги третирале луѓето и така натаму. Понатаму, учител, значи во делот на учители и лидери се сите оние учители на кои што вие лично се сеќавате, кои ви поставиле пример како треба едно лице да изгледа во текот на животот. Значи не мора да биде тоа некое име што сите ние го препознаваме, апсолутно не. Затоа велам дека и стојам на тоа гледиште, се сложувам со поголемиот дел од истражувачите во полето на лидерството, дека всушност лидерство и вештините кои што се потребни да бидете вистински лидер, може да ги усовршите и да работите на нив. И сметам дека е мит, нели, лично јас, кога ќе се рече дека еден лидер се раѓа. Да, се раѓат, значи има и такви. Исто ако направиме паралела со предприемачи, исто така многу познат збор овие последниве години, вика, тој е роден за бизнис. Не. Туку, значи, под ова учители, херои и владетели имаме што допринело до создавање на овие лидери, кои биле околинските фактори. Да речеме, кога се распаѓаше Југославија, кога се формираше Македонија, тогаш се создале околински фактори да ако некој бил директор во некоја фабрика, во услови кога немало закони, во услови кога можеле да потпишуваат и така натаму, некој од овие директори, што велиме, го знам, тој беше директор на таа фирма. Верувајте, не сите директори на фирмите преземале одговорност и ги на некој начин ги почнале да ги водат фирмите самостојно. Значи, преземале многу голем ризик и тоа ги издвојува од другите. Значи, му се погодило. Не, туку лицето имало вештини да ги искористи околинските фактори што допринело до
поволна интеракција помеѓу индивидуата и средината и на тој начин успел некој да стане лидер, лидерка, нели, женски род од лидер, или да стане собственик на бизнис и така натаму. Не знам колку се сложувате со мене во однос на ова тврдење, меѓутоа многу често слушам дека му се погодило на тој или на таа и заради тоа станал. Не. Што мислите вие? Така е лесно да ви се склопат сите коцки? Па јас лично мислам дека не е можно да ти се склопат сите коцки без ти да превземеш некаков ризик. Сега, доколку си доволно храбар, да, можеби на крајот ќе ти се погоди луѓето што можеби не се чувствуваат толку храбри, ќе сакаат тоа да си го представат како почетничка среќа или роден бил за тоа или му се погодило во моментот. Меѓутоа, мислам дека сите се свесни кога превземаат некаков ризик, дека или ќе отидат на најдоброто или ќе отидат на најлошото. И многу луѓе имаат и завршено на најлошото, меѓутоа, тие на кои што им се посрекило, да речам, едноставно не знам, може би убаво анализирале ситуацијата и така им успеал. Верувајте, тие што биле најупорни. Значи, имаше едно од прашањата во квизот, колку сте вие упорни или колку имате способност да реализирате нешто. Нели? Еве, ќе бидам нескромна, меѓутоа секој од нас посакува во некој дел од животот, во некоја ситуација да се истакне. Ја мислам дека не постои човек што не посакува такво нешто. Еве. За да стигнете до таа позиција, треба многу пожртвувано да работите. Значи, треба сами да направите, значи, околината да стане поволна за вие да можете да заблескате. Треба да се усовршите себе си. Значи, можеби јас сум сакала од секогаш да станам професор, да речеме, нели? Меѓутоа, никогаш не сум сакала да бидам просечен професор. Од секогаш што сум сакала да бидам професор што може чекор повеќе да им пружи на студентите. Значи, да речеме, кај мене на факултет, задача ми било, како и кај сите други професори, да дојдеш на час, да си испредаваш што имаш, да оцениш, да вратиш повратно на студентите, да им кажеш дали добро направиле нешто или не. Значи, јас сметам дека тоа е многу голем дел од работата на професорите, што е малку занемарена. И да се грижам за нивниот тек додека се со мене. Но јас сакам и кога ќе заврши мојот студент, да се сети на мене. Се како тоа, нели? Од мене никој не побарал да направам недела на предприемништво, да направам гараж сейлс, да направам активности, не знам, хуманитарни и така натаму. Значи, тоа е се време што јас лично сум го вложила, во своите вештини и способности. Ја не сум се родила учена, како тоа требало, не ми се сонило, туку сум видела како другите го направиле и сум се обидала да го ископирам на најдобар можен начин. Меѓутоа со добра намера. И можам да кажам на некој начин дека сум успеала. Мислам, нескромна сум, си се пофалувам, меѓутоа на вистина кога ќе ме сретне студент и кога ќе рече професор, ќе се сеќавате заради вас ова и ова и ова, значи тоа е мојата сатисфакција. И тоа се моите следбеници всушност. Моите студенти се мои следбеници во моментот кога ќе заврши часот. Значи додека трае часот и курсот или на пример, додека вие одите имате денес задача, сабота и така натаму, треба да си скачите на водно, да научите што е кота, да научите да читате одредени знаци од околината и така натаму. И сега, бидејќи тој што е најспремен, не дошол, ви велат на вас, извини, ама ти ќе мораш да преземеш денес, затоа што Јане не дојде. Имал нешто поради што не дошол. И сега, вие, за да заблескате, не можете од денес само чисто, нели, сами од себе тоа да го направите, него вие, за да се покажете, сигурно сте учествувале на сите предходно слично организирани активности
и дома сте се посветиле, дополнително сте читале, значи вашите способности лично сте ги надградиле. Со таквото надградување на способностите, значи тоа е многу битно за самодоверба. Ако јас не сум сигурен во тоа, ако јас не сум сигурна во ова што сега ви го кажувам на вас, вие ќе почувствувате. Ако јас сум сигурна, сум прочитала еден автор, друг автор, трет автор, вие сте биле со различни водичи. Од еден водич сте научиле како да врзувате јазли, од друг водич сте научиле како да читате стапки. Не знам, карикирам, меѓутоа, од секој сте научиле по нешто различно. Сите тие знаења и способности вас ви влеваат лична доверба. И таа доверба, верувајте, не може да ја лажирате. Значи, или ја имате довербата, или ја немате довербата. Како некој ќе ве слуша, ако има доверба во вас? Значи, вие ги правите околинските фактори. Со вашето знаење. Ако јас како предприемач или како директор на некоја компанија за метал, да речеме, што се распаднала за време на со распадот на Југославија, сум имала информации дека ова ќе биде профитабилна индустрија, дека моите вработени се доволно обучени, дека јас имам доволно менаџерски вештини да ја преземам сама компанијата, да преземам ризик за да ги задржам вработените, за да најдам работа за вработените, само тогаш и тогаш тие вработени ќе ме следат. Така што на вистина сум против кога некој ќе рече, му се склопија или се склопија коцките, многу среќа имаше. Да, среќата е важна, меѓутоа вашето знаење, вештини, не може никој да ви ги одземе. Тие се ваши и само на тој начин може да се наметнете со информации. И верувајте, поседувањето на информации се многу битни. Доволно е да знаете малку повеќе од другиот, за да почне да размислува и да стекнува доверба во вас. Така што на лично ниво може многу да направите. Да речеме, цело време додека зборувам ми се врти еден лик во глава, а тоа е Хенри Форд. Мислам, денешните автомобили се на некој начин предходат на неговата неконвенционална, несовремена, луда идеја во тоа време да стави нешто на 4 тркала и тоа да оди. И може да замислите што сите зборувале, нема да успееш, не е времето дојдено, кај ти текна ова и така натаму. Меѓутоа, во овие учители, херои и владетели, Хенри Форд, што мислите, во кој се вбројува? Виктор може да ни каже, или Иван. Иван не се вклучува. Тука сум. Јас сакаше друго мислење да дам за поимите што ни се дадени од видови лидери. Ајде, ама прво да ми одговориш на прашањето. Што мислиш Хенри Форд во кој од овие 3 категории? Не е владетел, затоа што тој направил автомобил, но мислам дека е учител затоа што тој ни покажал на целиот свет како би можело тоа да функционира и да се надоградува. Значи, ние теоретичарите го вбројуваме во херој. Зошто? Затоа што успеал на сите да им докаже дека тоа дека неговата луда идеја всушност има многу голема можност да успее и да опстои. Значи Хенри Форд, освен што е на некој начин татко на автомобилот, тој е многу битен за една друга работа, тоа е еден сосем поинаков систем на производство. И тој бил единствениот во тоа време на индустријска револуција, усвари пред индустријска револуција, да го воведе овој систем. Тоа е она лента што постојано се врти и секој работник си има некоја своја специјална задача.
И меѓу другото, каде може да препознаеме дека тој е лидер, дека всушност проценил ако секој се специализира доволно во својата задача, дека во тој случај ќе може крајниот резултат да биде многу поуспешен, да нема многу грешки и да биде многу побрзо реализиран. Извинете да прашам нешто, дали ме гледате додека зборувам? Да. Добро. Пошто мислев дека цело време гледате ова црнава презентација, да не бидам смешна. Океј. Презентацијата се гледа на еден дел и вие сте на друг дел. Супер, добро, одлично. Така што тоа објаснувањето зошто Хенри Форд не е учител, туку е херој. Извини, Иван, повели, продолжи. Иван, имаше прашање? Да, сакам само да кажам нешто за вие три поими, затоа што мислам дека се доста добро поврзани меѓусебно, дали у минатото, дали сега, и мислам дека секогаш ќе биде поврзаноста, затоа што не може да постојат владетели без учители. Хероите нема да можат да се издигнат без владетелите, затоа што владетелите нема да се толку паметни и толку да знаат за се, ако не ги некој научил на тоа. И порано, како што знаеме, имале советници сите владетели и тражиле од нив мислење, затоа што не се сметале како, да не кажем, најпаметни. А сепак хероите стануваат владетели на некои луѓе затоа што ќе ги спасат од некаде. И мислам дека во може да се поврзе некако со извидници, затоа што лидерите наши што се, ние ги сметаме како да се некои наши предпоставени владетели, например, но уствари тие се наши учители, што ќе не научат на некои работи, што ќе ни требат у цел живот, и така да ние може, например, да станеме некој херој во некоја ситуација, нешто што не научиле нас. Браво. Паралелата само чисто да направиме меѓу извидници, тоа што го кажувавте преска, за вашето лично искуство што сте повеле работа без да очекувате награда, што сте научиле, сте ги волонтирале своите знања, тоа е всушност одлична паралела што го прават извидниците во нивниот живот и со нивното слободно време. Да, можеби немаат под нив патрола или луѓе кои што ги водат, но од друга страна даваат одличен пример и придонесуваат општеството. Нормално со тоа се надградуваат и себе си. Одлично. Да, пошто го споменав Александар, значи да не бил Аристотел, нели учител на Александар, можеби немал да стигне Александар до таму кај што стигнал, така што се сложувам со Иван дека секој има некој своевиден лидер кој му помага нели во определени ситуации да се издигне себе си како лидер, и затоа велиме дека значи понекогаш самата ситуација ве прави да станете она што сте. Например, не знам, во историјата ако се вратиме Јованка Орлеанка, да речеме, да не била таква ситуација лоша во тоа време во Франција, веројатно таа не би се издигнала како лидер, би била не само што станала херој Јованка Орлеанка, туку и прогласена за божество. Значи, околината на вистина може многу да влијае како во позитивна смисла, така и во негативна смисла. Значи, тука да бидеме на чисто и мораме да знаеме дека во различни ситуации може да очекуваме различни реакции. Значи, не секогаш позитивната харизма може да преовладува. Мислам дека Владко сака нешто да каже. Да. Владко? Ме слушате? Добро? Многу слабо. Сега добро? Пиши ако не се слушаш. Те слушаме сега подобро. Океј, вака слушате добро, така? Да. Океј, вака. Сакав само да прашам нешто за сега за лидериве додека сме. Кај делот на за херој, ќе може ли малце
дополнително тоа да го објасните, бидејќи еве на пример го спомнавте да речеме спартанците или Александар или некој друг сличен херој кој што го нарековте, како се прави разлика измеѓу херој и владетел? Зашто го прашам ова? Бидејќи на пример за едната страна тој човек може да го гледаат како херој, меѓутоа од другата страна, нели секогаш има друга страна, го гледаат како владетел или робовладетел или каков и да е. Која е таа разликата или дефиниција што го прави човекот да биде гледан како херој? Многу едноставен одговор. Следбениците. Значи, не постои дефиницијата за лидер, всушност има некако околу 120 дефиниции за лидер во теоријата, меѓутоа 80% од дефинициите за лидер на некој начин ги вклучуваат следбениците. Значи, само во случај доколку еден човек, водач и така натаму, има следбеници кои веруваат во целта на лидерот, само тогаш може да постои лидерски процес. Сега, колку следбеници имате, колку од следбениците ве сметаат за херој и колку од следбениците ве сметаат за учител, тоа е сега не би можела во овој момент да го дефинирам, меѓутоа на тој начин би можеле да разграничиме, да се вратам на претходниот, дали е некој учител, херој или владетел. Значи, како ве перцепираат лидерите. Тоа е само перцепцијата на лидерите. Не постои друга дефиниција или друго објаснување. Затоа велам колку ве следат. Нели? Колку милиони сметаат дека сте учител или колку милиони сметаат дека сте владетел. Само така може да припаѓате во една, две или во трите од овие категории. Влако, успеав ли да ти одговорам на прашањето? Да, ви благодарам, супер, фала. Значи, следбениците се клучот за една индивидуа да дефинираме како лидер, без разлика во која категорија ќе припаѓа. Категориите се дефинирани, значи во различна литература имаме различни категории. Јас ја одбрав оваа класификација затоа што некако ми беше поблиска до млади луѓе. Инаку, ако следите часови по лидерство например на постдипломски студии или на докторски студии, тогаш ќе имате политички лидери, лидери во однос на мог, бизнис лидери и така натаму. Значи, ќе се расчленуваат категориите. Меѓутоа, ова класификација мене ми беше некако најблиска до извидниците и до млади луѓе. Затоа и одбрав за оваа презентација. Иначе, може да дефинирате повеќе категории на лидери. Продолжувам. Дали само може нешто да кажам? Апсолутно, повели. Мислам дека можем да наградам нешто за врска владетели и херој. Што праша Владко, мислам дека се викаше. Мислам дека сите не гледаат со различни очи и со различни карактеристики, но мислам дека хероите се оние кои што ја завршуваат задачите или им помагаат на своите следбеници, а владетелите се оние кои работат само со наредби. Нешто ќе наредат и ние треба да го завршиме, а херои се оние владетели кои ги нарекуваме ние, но тие ни помагаат и тие се заедно со нас секогаш кога ќе правиме нешто. Не би се сложила целосно, затоа што не знам, например, еден пример за владетел би бил Наполеон, нели го спомнав Александар Велики, би бил Јулиј Цезар, би била Елизабета II, например. Многу специфичен лик, нели, од минатото. Така што кај владетели исто така лидери кои направиле голема промена. Значи, вие имате лидери, нели, во секој некој период на развој на било која земја имате лидер. Ама сите не оставиле впечаток, така? Зошто?
Затоа што во одредени ситуации не ги демонстрирале на висока скала овие 10 карактеристики на лидери што ги споделив со вас. Значи, некаде потврлиле. Сега, за да бидете на вистина тамо каде што би заслужиле да бидете, треба на многу високо ниво. Значи, од 8 нагоре да ги поседувате оние вештини на лидери што карактеризираат, да речеме, еден лидер. Например, не знам, некој раководел добро, ама во некоја ситуација се уплашил и тоа го оследиле следбениците. Избегал, абдицирал, не знам и така натаму. Например, има една таткото на кралица Елизабета, на сегашната кралица на Велика Британија. Тој, значи не знам колку читате историја, но там во историските книги и читанки може многу да се научи за лидерите. Значи, незиниот татко, всушност, Берти, нели, оној крал што дътка и така натаму, не знам колку знаете за него. Значи, тој сите мислеле дека е слабак, дека дошол на престолот само заради тоа што абдицирал неговиот брат кој бил прв, нели, за наследување на тронот и така натаму. Меѓутоа, во Втора светска војна, кога го поставиле Винстон Черчил за лидер, односно премиер на тогашна Велика Британија, и кога се мислил Черчил дали, бидејќи имало, нели, они се на некој начин германска лоза и така натаму, имало многу голем притисок од германската страна да застанат на страната на Хитлер. Во тоа време, значи, на тајна средба со Винстон Черчил, Берти го поддржил. И му рекол, јас, може би се плашам од вас, може би не ги сакам вашите манири, меѓутоа ја почитувам вашата храброст да истапите и да ја поддржите храброста која ја поседува секојдневниот граѓанин или било кој граѓанин во Велика Британија и стојам зад вашата одлука. Значи, не го прашал што ќе одлучи, знаел што ќе одлучи, бидејќи Винстон Черчил, значи, не го поставиле на таа функција туку така. Тој претходно ги застапувал интересите. Нормално имал и погрешни одлуки. Значи, не мора да значи дека лидер секогаш е во право. Нели? Како и пошто тоа се луѓе. Меѓутоа, доброто е што тој научил, Черчил научил од своите грешки и вика, доста веќе ми го спомнувате тоа Галиполи. Вика, таа битка е завршена. Сум сгрешил, да, признавам што друго сакате. Нема да ја направам истата грешка. И на најголем притисок, кога сите веќе мислеле, дека мислам Халифакс се викаше тој Висконт што најмногу навиваше да се направат мировни договори со Италија и со Германија. Просто стана со отворена уста, зашто не очекува дека толку ќе истапи Черчил и ќе биде силен карактер. Значи, тоа е она што ве издвојува од другите. Може да бидете било како владетел, не ќе сега да спомнувам имиња тука, меѓутоа може да бидете владетел како Тито, како Черчил, како Рузвелт и така натаму. И сега да не должам многу, пошто време во ќе ни отиде. Значи, што е тоа што луѓето ги поттикнува или од што луѓето се плашат кога ќе се доведат во лидерска позиција? Дали ме слушате убаво? Да, слушаме. Супер. Значи, на овој слайд е прикажано задоволството и се она што всушност е во прилог на еден лидер. Нормално, чувство на моќ и престиж, нели?
имате можност да спроведете одлука, имате можност на било кој да делегирате, да изврши и така натаму, меѓутоа истовремено тоа ви дава и едно посебно чувство дека вие сте на некој начин тој или таа што може да демонстрира таа моќ. Понатаму, ова е една малку поинаква улога, значи можност да помогнете на другите, затоа што лидерите, кога се работи за лидери со позитивна харизма, тие навистина помагаат на своите следбеници. Значи, без разлика за што се работи, дали се работи за некоја едноставна задача, ќе ви помогне, ќе ве менторира, ќе каже како нешто да завршите, значи на еден начин ќе ве донесе до целта. И всушност тоа е една од задачите на лидерот. Јас се извинувам, ама мора си изгасам, имам час од школа. Ајде. Значи, ако се работи, не знам, за бизнис лидер или за политичар и така натаму, тогаш е и висок приход. Ако се работи за извидници, не верувам дека тоа е висок приход, меѓутоа, од друга страна, па е голема почит и е статус. Мислам дека има различни знаци кои докаде стигнал и така натаму, така што на некој начин статусно ве извојува од другите. Натаму, ако се покажете добро или нормално, имате можност да напредувате. Без разлика дали е тоа во животот, дали е тоа во кариерата, дали е тоа во семејството со пријателите и така натаму. Една многу голема работа што им представува задоволство на лидерите е достапност до информации. Значи, вие сте таа нуклеус клетка која ги собира информации и до вас доаѓаат сите информации. Значи, таа доверба од страна на следбениците се трансформира во еден информативен процес. И тој информативен процес пак подоцна вас ви возможува да донесете информирани одлуки. Значи, дали да преспиете денес, не знам, на оваа планина, или ќе продолжите уште неколку часови да се најдете со другата група, информациите кои стигнале до вас, без разлика дали се не знам, дали се работи за климатски услови, нели, дали имате доволно храна и така натаму, некој се слушнал на, не знам, претходно на телефон, па знае некоја информација дополнително и така натаму, или имате мапа на другата група, значи таа достапност во информации ви значи, ви причинува задоволство кога сте во улога на лидер и нормално моќта која поседувате за контрола на парите и ресурсите. Од друга страна, што може да представува незадоволство на лична основа, и ова често е присутно, значи тоа значи дека треба многу да работите и многу да се трудите, не може да очекувате од никого дека ќе го надокнади или ќе го награди тој труд било како. Значи, тоа е еден порив што нели од внатре доаѓа. Сега, ако успеете ова особина да ја претворите во позитивна особина, тогаш навистина сте на добар пат да станете лидер, затоа што лидерството бара многу откажување. Овде имаме една грешка, не се проблеми, туку се проблеми, нели? Имате многу проблеми кои треба да ги решите, значи тоа ви може нели да ве поколеба, да ви створи дополнително незадоволство. Понекогаш може да почувствувате дека немате доволно авторитет да понесете голема одговорност. Затоа што ова е исто како во театар. Например, ако прашате некој голем глумец, која е според вас вашата најголема улога и се очекувате да е некоја главна улога, добрите или најдобрите глумци ќе ви речат не постои голема или мала улога. Секоја улога треба да се одигра
професионално до крај. И не треба да ве доведува до незадоволство големата одговорност. Значи, одговорноста секако имате доза на одговорност, без разлика дали ви е мала улогата или голема улога. Дали треба да завршите мала задача или голема задача, одговорноста е иста. И мислам дека имаме голем проблем во нашата држава со понесување одговорност, но сметам дека во извидници тоа ве учат уште од млади извидници, кога се приклучувате, дека секој си одговорен за своите постапки, а ако си веќе предпоставен на повеќе луѓе, тогаш одговорноста ти се зголемува. И секој стои за она што го направил. А ако тимот стои позади некоја одлука, пак треба еден да излезе и да рече ние вака направивме, така никој во хор, во глас не одговара. Така што дел од незадоволството на лидерите доаѓа и од оваа ситуација. Понатаму се случува многу често лидерите да се осамени. И верувам дека сите се нашле во таква ситуација. Зошто? Прво затоа што многу често им треба да се преиспитаат себе си. Дали донеле вистинска одлука, да не навредиле некој. Да направат стратешки план, што треба, понекогаш им треба да се повлетат, да рефлектираат што е она што го направиле, дали може поинаку нешто да се реализира. И во таа своја во тој свој некој свет, луѓето мислат, значи има контраефект на луѓето, на следбениците, дека овие некад да се дружат со нас. И доведува до голема доза на осаменост. Така што без разлика дали се наоѓате во ситуација на лидер или во ситуација на следбеник, треба да си помогнете едни на други. Значи, ако се работи за лидер, најдете време да бидете со другите, да ги охрабрите да бидат со вас и да ги инволвирате во процесот на донесување одлуки. Од така нема да се чувствувате осамени. И обратно, например, да не мислиме дека некој треба да биде, му треба време затоа што не сака да биде со нас или му е испод чест, нели чест да биде со некој. Во овој случај кога се работи за лидерски процеси не е така. Значи, нормално поголемиот дел од проблемите се поврзани со луѓето, значи мора да решавате конфликти постојано. Оти лидерите работат со луѓе, не со роботи и машини. Секој човек си индивидуа за себе и треба многу добро да го знаете, да го разберете. Кога водите тимови особено, или тимови кога што луѓе што не толку добро ги познавате, обидете се да ги запознаете. Само на тој начин може да делегирате вистинска улога, за да не створите незадоволство кај тој член од тимот, нели ако дадете на некоја задача на која му давате по прв пат, тој прво нема да сака, второ ќе има одбивност од задачата. И тука веќе имате проблем. Значи назадувате. Значи, обидете тоа да го поврзате никако. Понекогаш лидерите мора да одат не спроти текот. Значи, не низводно, него спроти текот. Значи, треба да и од тука се аѓа големо незадоволство. И најчесто лидерите се познаваат или се истакнуваат кога има ситуации кога треба да решат оделен број на конфликти. Дали има некој прашање во врска со задоволство и незадоволство кај лидерите? Или може коментар, дали одлично искуство кога они биле лидери? Или дали сте се нашле во ситуација? Да. Од свој личен пример. Дечки, можете да кажете и со патролите што ви се случува, например, кога работите со младите. Дали сте се нашле во таква некоја ситуација? Сигурно се нашол. Добра.
Сме биле, да, некојаш во вакви ситуации сме биле, ама мислам дека лидерови се познава по тоа што и доколку има некои одредени предизвици со кои се соочува, што му предизвикува незадоволство, да ги реши, да се справи со нив на начин што го знае најдобро. Добра. Океј, јас имам за крај уште нешто. Не знам дали некој од вас учел за принципот на Парето? 20-80 или 30-70. Може би тие што се економисти слушнале. Океј, што тоа значи? За да бидеме успешни во било која работа, значи ова не мора да се однесува на лидерство, мора да поставиме листа на работи што сакаме да ги постигнеме. Значи јас не сум тренер за личен развој, иако може ќе звучам така, меѓутоа сите тие теории за или практични обуки како да станете тренер за личен развој водат од оваа појдовна точка. Значи да дефинираме што е она што сакаме да го постигнеме. Сега, листата е сигурно долга и се менува во различни во однос на околината, односно како созреваме, растеме, општиме една работа, друга работа и така натаму. Значи ни требат во секој период, сега имаме мобилни телефони сите, дури може и да се снимите, не мора да пишувате. 10 работи што сакате да ги постигнете во наредните 2 години. Значи не 5, не 10, не 20, во наредните 2 години. Или ако имате, да речеме, еве ја не спомна, патрола. Значи, кои се тие 10 работи што треба вие да ги постигнете за време на таа патрола? Така, сега, сите тие 10 работи, вие може сакате и 20 да постигнете со некои помлади извидници, меѓутоа во однос на времето, нивните вештини, од тоа што ви дале задача, сигурно не може да постигнете 20, па ниту 10 работи. Односно, може да постигнете само 20% од приоритетите. Реалистично. Што тоа значи по овој принцип на Парето? Ако ги наредиме тие задачи по некаква важност, нели? Тоа ќе значи дека горните 20% од приоритетите ќе ни дадат 80% од сите резултати што ќе ги постигнеме во текот на таа патрола. Или, ако имаме 10 задачи на лично ниво за 2 години, и имаме 10 или 20% се 2 задачи. Значи, 2 задачи ќе постигнат 80% реализација и ќе можеме, ќе бидеме задоволни или ќе се насочиме најмногу и така натаму кон тие најбитни работи што сме ги поставиле во однос на приоритет. Значи, поставувајте приоритети, приоритети, приоритети. Зборувавме за вештините, и квизот го сработи, квизот ќе биде отворен, може секој да го сработи и ќе може да видите во однос на презентацијава каде стоите со тие лидерски карактерни особини, да речам, и каде треба да поработите. Многу автори, многу книги, јас тука имам една книга, не знам, мислам дека вие обратно ќе ја прочитате, Како да станете вистински лидер од Џон Максвел. И тој многу добро ја објасни, мислам на македонски, затоа ја одбрав, има многу на англиски. Тој многу се задржува на овој принцип на Парето. Јас се сложувам со него дека всушност ако ги насочиме силите кон реализација на само неколку приоритети, тогаш
тие се тие елементи што ќе ни донесат најмногу задоволство, пари, успех, реализација на активностите во однос на задачата која сме си ја поставиле. Така што немојте да имате илузии дека може 10 работи да се работите истовремено и да бидете успешни во сите 10. Не. Најдобрите лидери, не знам, и за Бил Гейтс, не знам дали сте читале, што прави Бил Гейтс или што прави Илон Маск. Значи, они стануваат рано како прво и само тогаш може да размислуваат сами. Оти како ќе почне денот, нели? Стануваат луѓето, ви се јавува на телефон, мејл ви пишува. Значи, тоа се работи што вас си одвлекуваат вниманието. Таквото одвлекување на внимание не ви овозможува вие да бидете 100% фокусирани на реализација на определена задача. И дули тие од вас што работат, например, ќе речат леле, кога ќе почне да звони телефон, не престанува. Значи, тоа се сите работи, тоа се работи што ви се бариери или пречи што треба да ги надминете. Вели, зашто се успешни големите лидери? Затоа што си овозможуваат или си дозволуваат време сами со себе, каде што прават приоритети, ревизија на приоритети и што треба да заврши денес. И вика, ако сум си поставил дека ќе завршам 10 задачи, нема шанси. Ќе бидам несреќен што не сум ги завршил, ќе бидам ќе имам помалку пари на крајот од денот, не знам ништо на берза ако планирам или ако планирам што продадам, накупам и така и натаму. И сето тоа ќе го пренесам на околината. Ама, ако си поставам 2 задачи, ако сум имал 10, јас да ги реализирам двете, ќе одам на третата, на четвртата, на петата, меѓутоа со целосен фокус на тие задачи. Значи, приоритети. Тоа е оно што сакам да ви остане од ова денешно изразе мое предавање. Мислам дека ќе биде поинтерактивно, но оставам простор на располагање сум да дискутираме, да прашате, да кажете ваше мислење. Повелете. Здраво, јас имам да прашам нешто, поточно да ве замолам уште еднаш да повторите поентата со станувањето рано и тие обврските рано наутро. Супер. Значи, вака, ова рано наутро го кажав затоа што го поврзав со Бил Гейтс и со Илон Маск. И со себе. Едноставно има некои луѓе што функционираат навечер. Значи не мора да биде сабајле или рано. Рефлексијата или на некој начин преглед на она што сте го направиле денеска, изминатата недела, изминатиот месец во однос на приоритетите што сте ги поставиле, многу ќе ви значи ако нешто не сте исполниле. За да го исполните, треба да го ставите повисоко на таа листа на приоритети. Значи, тоа станување рано или седење покасно не е битно, може и на пладне да биде, зависи кој има каква моќ да се исклучи, нели? И сега ако сте на работа, сигурно не може пола сат да се исклучите и да мислите само на себе и на вашите приоритети и на тоа што сакате да го постигнете. Тоа ќе ви биде дома, пред работа, после работа и така натаму. Ако не сте вработени, тогаш може во било кој дел од денот. Која е поентата? Поентата е да видите што сте реализирале, евентуално кои се препреките, што не сте реализирале нешто на што целите, и конечно кои ви се приоритетите во однос на оние работи со кои располагате и колку околината е во тој момент прилагодена за исполнување на определени задачи. Значи сега е нормално тоа да не биде некој приоритет дека јас сакам да научам да летам со авион во наредната недела, кога сме во карантин, кога не работи се и така натаму. Значи сепак тоа да бидат некои задачи кои држат вода, кои може реално да се реализираат. Значи тоа е главната поента, рефлексија и приоритизирање на обврските. И кога одите
на патрола, да речеме, или кога имате некоја задача, камп и така натаму, сигурно, тој што го планирал кампот, зацртал определени вештини, што треба да ги научат учесниците во кампот, одредено знаење кое треба да го стекнат, значи, што треба да постигнеме на крајот на кампот. Сигурно не е кампот само за да се бањаме и да се сунчаме, него треба да научиме одредени работи. И сега, значи, сите прво не учат со исто темпо, сите немаат исти стил на учење. Затоа велам, можеби тој што го планирал кампот, зацртал дека треба да се реализираат од прилика 15 работи за време на тој камп. Вие, познавајќи го вашиот тим, тие што ви ги доделиле во вашата соба или не знам, познавајќи ги, значи, вашите следбеници, ќе си направите ваша приоритетна листа што ќе реализирате со таа група. И по приоритет, 1, 2, 3, 4, 5. И ден по ден ќе правите ревизија, рефлексија, што сте успеале и до кај сте успеале да реализирате. Ако имате проблем, зошто е оваа техника добра? Ако имате проблем, добро е проблемот да го споделите со некој што е над вас, бидејќи можеби има поголемо искуство. Додека може да се реагира, да ви помогнат да реагираат, не знам, нема да ни стаса вода, ќе одиме негде, ќе пешачиме и така натаму, значи да го во корен да го решите проблемот за да можете да го реализирате тоа што сте го испланирале. Значи, затоа е битна таа приоритизирање, дали тоа ќе го правите на сабајле, навечер, било кога, зависи од вас и вашиот биоритам. Јасно, супер, фала ви многу. Друго нешто? Двајца гледам дека нешто сакат да кажат. Александар? Здраво, јас сакав да кажам само едно мое видување дека јас сметам дека не секој може да биде лидер. Зошто? Бидејќи, например, не сите се доволно мотивирани да бидат лидери, а и сепак нели треба да има следбеници. Што би биле лидерите ако нема следбеници? Значи се сложувам со тебе дека не може сите да бидат. Значи затоа и ги вклучив оние два слайда со задоволство и незадоволство. Ако некој чувствува повеќе незадоволство од функцијата лидер, тогаш не треба да се нафаќа на лидерска задача. Ако чувствуваш повеќе задоволство и тоа повеќе да те мотивира, доминира, тогаш може да се нафатиш. Ако сакаш да бидеш, а не си, нели посакуваш, тогаш е лесно. Ке си направите, нели, само проценка, кои се тие вештини што недостасуваат или што вам ви недостасуваат, да поработите да ги изградите. Значи не постои нешто што не може да се научи. Добро, ние сега од вас не бараме да станете наредниот Ајнштајн или не знам некој друг, туку нормално во некои нормални секојдневни услови да покажете лидерски мотив и лидерски вештини. Да, Ана? Не е работа. Александар, ти одговорив? Да, фала, потполно се сложувам. Океј. Ана? Јас имам од прескак Ренато рака, не сум ја спуштила, а сега немам прашање. Океј. Друг некој? Јас сакав да се надоврзам на Александар, тоест да му одговорам и да споделам моje мислење. Според мене, мислам дека може, ева како извидници, може би вие не сте запознаени, како извидници, водачите се истовремено и следбеници и лидери, бидејќи пред децата се представуваме како лидери, но како водачи, но водачите сепак имаат началник над нив и во тој случај се тие и следбеници, така да мислам дека паралелно може да се биде во зависност од ситуацијата и лидер и следбеник. Супер. Сега ќе се обидам пак да го споделам ова, колку и да не сакам, само момент. Да го најдам кај беше.
во незадоволство. Само малку. Еве го. Само сакам да потсетам, значи, во однос на задоволство и незадоволство, тука некаде долу има организацијска политика. Супер што ова го покрена како битен факт, затоа што да, се сложувам дека се следбеници лидерите, затоа што припаѓаат на некаква организацијска поставеност и организацијска структура. Така. Меѓутоа, ако не им пречи што се на било кое ниво и ако тоа не им создава незадоволство, тогаш одлично се снаоѓаат во улогата на лидери. Значи, оваа организацијска политика е многу битна. Таа организацијска политика дефинира кои сте, кои ви се начелата, зашто се залагате, како хиерархиски сте поставени, така натаму, значи ја одржува организацијата на едно конзистентно и кохерентно ниво, да функционира онака како што треба. Во извидници, ако нема хиерархија, таман работа. Некој може ќе го изеде, не знам, рис, мечка, свиња, мислам, карикирам на нешто најлошо, меѓутоа може да се случи. Затоа треба да постои хиерархија и оние кои се да кои не им пречи таквата организацијска поставеност, значи им создава незадоволство, истовремено би биле и следбеници и лидери. Сложувам со тебе. Владко? Ме слушате? Да. Супер. Едно прашање сега. Дали се станува подобар лидер или лидер доколку младиот или тој што е личноста, во овој случај извидници, би така кажано би се фрлил во огин, да плива и да научи сам да биде лидер и да се гради како личност, или прво да научи све што треба, теоретски, практично и така натака, и тек после да превземе одговорност за станување лидер. Вака ваше лично професионално мислење. Значи вака, тоа е веќе друга тема за разговор. Значи градењето лидери е прво многу комплексен процес. Значи не е тоа нешто што се случува во кус временски период и не можам, и значи има неколку пристапи и техники како се градат добри лидери, од кои ова што ти го спомена на некој начин, значи ти што велиш ќе го фрлиш во огин па нека учи, тоа е ситуацијско лидерство, да речеме. Значи ве фрлиле во огин и или ќе научиш или нема да научиш, значи во однос на тоа ќе проценат каков лидер си, па понатаму ќе соодветно ќе постапуваат. Меѓутоа, вие имате цела една техника на менторирање, делегирање, пренесување на знаење, учење. И тој процес може да трае подолго, може да трае пократко, во однос на тоа како некој учи, може би ќе треба да се употреби ситуацијско лидерство, може би ќе треба да се употреби харизматично лидерство. Ако организацијата не е во добра ситуација или сака целосно да го промени начинот на кој што функционира, ви треба техника за трансформацијско лидерство, значи тоа се веќе различни пристапи за кои зборуваме во однос на тоа како некој може да стане лидер. Меѓутоа, за мене, сега овие трансформацијско, харизматично и ситуацијско, тоа се сепак некои видови на лидерство кои се во некои кризни ситуации, као што сме сега. Нели, ако некаде гори, па тогаш се снаоѓаш правиш. Меѓутоа, во реални услови, во кои нормално функционираме, сметам дека најдобриот пристап за градење лидери е систематски пристап на една организација и мислам дека тоа го има кај извидници, затоа што нели мора да поминете еден стадиум, прво учите во школа,
Нели ќе дојде некој во сабота од вас или попладне, после часови и така натаму, па потоа одите на прва вежба, па на втора вежба, па учите едно, па учите друго и тогаш вие всушност што сте поискусни може да процените кои се способностите на дел од тие нови регрути или нови следбеници. Значи вие де факто имате следбеници и вие сте лидери за нив. Може лесно да препознаете кој би бил оној што би можел да ве наследи. Но може и да сгрешите, нормално, на секој треба да му се даде шанса, меѓутоа не да го оставите сам, да го турнете едноставно. Туку во тој процес да го менторирате, може би нечујно, нели? Меѓутоа да го менторирате, да гледате од страна да речеш, мислам дека ова некога се реализира одредена задача. Откако ќе се реализира, еве да се навратам на таа рефлексија, нели? Може да седнете со некој насамо, никој не сака да биде критикуван пред другите, освен ако не знам со што не заслужил, или ако е таков принципот на рефлексија, групен. Меѓутоа, мислам дека вистински лидери и вистински може да мотивирате некој ако лично тетате му кажете или кажете каде сгрешил, како вие би постапиле, може би некаде сгрешил, меѓутоа знаеш што во оваа ситуација од моје искуство јас би постапил вака. Пробај наредниот пат и ти. Значи тоа е мотивацијско делегирање, тоа е мотивацијско менторирање, тоа е начин на создавање на идни лидери. Кај што вие сакате нели позитивна реакција и позитивни лидери да направите. Сега некогаш не успева, нормално, тоа зависи од луѓето, меѓутоа во најчест број на случаи ваквиот вид на делегирање и менторирање е успешен. Ако може да искоментирам нешто само. Многу ми се допада на прашањето, односно прашање беше Дана Владко и се согласувам и со вас и со Владко. Мислам дека конкретно кај нас на извидници дека теоријата што е потребна да имаат идните лидери е неопходна, но во некој случај што би рекол Владко, мислам дека е битно да се фрли тоа буквално лице во огин, бидејќи некои од работите што ги правиме, мислам дека мора да се видат на терен, во живо, и дека инаку би се потрошиле, не знам, многу ресурси и време на сега не знам да не звучам неблагодарно, ама на луѓе, односно идни лидери кои што едноставно не се погодни за таа лидерска функција или не се ни самите свесни дека не ја сакаат или не се пронаоѓаат во истата. Затоа во некои моменти мислам дека е потребно да се види нели тоа на терен. Иако до душа и вие го спомнавте, ама да, окей. Окей. Па, јас мислам дека може полека да завршуваме, колку е 8:30. Не за друго, него уште малку нема да ме гледате тука. Уште те се стемни надвор. Ми беше пријатно. Вака фин трансфер на енергија, баш убаво за некој вака постар као мене. Нормално јас би почекала, значи би била на располагање за уште една сесија каде што повеќе би зборувала за начинот на делегирање. Значи ова што видите вие, фрли го во огин, јас го викам делегирање, меѓутоа има делегирање во нормална и во кризна ситуација. Дури да се вратиме во некоја нормала, мислам слободно може ве тука кај мене во двор една сесија да направиме. Може јас ќе научам нешто. Не може, сигурно ќе научам нешто од вас, така што се надам дека ќе останеме во контакт. Јас ќе ја препратам на Јане и на Виктор, на Владко, пардон, презентацијата и ќе ви напишам исто имејл, мобилен телефон, така некогаш ако не знам, почувствувате нешто, сакате да се консултирате, да прашате слободно, повелете, мислам, кога сум слободна, сум на располагање.
Така, благодарам професорке на времето и на пренесеното знание и на дискусијата. Навистина цениме што го волонтирате, уште еднаш да кажам дека цениме што волонтирате своето време за да ни префрлите одредени знаења. Очигледно има интересни теми со многу луѓе кои што може да се дискутираат, така да не само вака на ваква група на луѓе виртуелно, туку може и директно кога бидејќи навистина работиме и ние на скридање на лидери кои што понатаму ги водат извидниците или водат активности. Така да, ако сте на располагање, нас би ни било повеќе од драго да ве имаме уште еднаш во текот на онлайн програмата, ќе се договориме кога. И супер е вака сега има всушност и учесниците можност преку евалуацијата. Дечки ви прати во линк во чат, линк до евалуацијата, 1 минута работа и слободно внесете доколку имате одредени теми кои што сакате да ги дискутираме, а се поврзани со лидерство. Ваков тип на сесија, значи, е динамично, е супер, не беше како минатите кои што има конкретна тема за ориентација во природа и така натаму, но многу повеќе е од аспект на личен развој и не знам, духовност и качување на едно ниво погоре, кој што исто така треба многу повеќе внимание да му оддадеме. Така да, од моја страна, професорке, ви благодарам уште еднаш. Благодарам уште еднаш на присутните. Продолжете да ги следите онлайн програмата, продолжете да бидете активни. Веќе во четврток мислам дека имаме нова сесија со нашиот поранешен генерален секретар Горан Ѓоргиев. Ќе зборуваме за раст и развој во одредите. Малце порано е, бидејќи Горан е во Малезија, но мислам дека ќе биде една одлична сесија од баш директорот за развој на светско ниво и нашиот поранешен генерален секретар Горан. Така да, 1 минута само за анкетата, внесете што сметате дека треба да дискутираме наредниот пат и ќе ја побараме професорката повторно. Дечки, фала ви многу, имајте убава вечер, па се гледаме, се слушаме. Добра ноќ, чао. Чао. Лаче, ме слушаш? Лаче? Да, те слушам. Како беше? Како ти беше? Уште на Костовска е тука, Костовска не е тука. Духовност, многу повеќе натаму ми идеше. Многу така? добар осврт на лидерство. Мислам, вакво него даваме ние лидерството како осврт, али убаво го представи професорката. Да, мене на тоа ми идеше. Значи, Ане е тука да прашаме што мисли. Ане, тебе македонка ти предаваше? Не е тука, иначе ова е друго. Да, ми предаваше на постдипломски меѓународен бизнис, нешто така, мислам дека. Да, супер беше, ми се свигаше. Малце траеше подолго од што беше планирано, иначе убаво беше. Мислам, интересно да се слушне и некој друг на ваква тема. Убаво беше, само тоа можеби малце пократко траеше да трае, иначе беше супер. Да. Ама додека се местевме и технички проблеми ни зема 10 минути тој дел, па плюс и она навлезо на изборува повеќе и на минатите, ама супер е. Мислам дека го долува тој момент и супер ако може би понатаму да ни е располагање за школи за водачи за нешто така. И да ја ангажираме со не знам, ако имаме инструкторска или било што да дојде на една сесија да одржи или било каде за да го имаме и тој друг елемент. Мене беше апсолутно окей од таа страна. Мене беше интересно. Со тоа што мислам дека нареден пат кога ви правиле нешто можеби малце поише да едуцираме за тоа како ние функционираме, пошто мислам дека зборот патрола него свати. разбрано. Мислеше дека кога идете на патрола, каже, одма ја сватив тука, не пат. Да. Ама супер беше. Да, оно е убаво и уживо нека да викнеме кога ви правиле што викаш нешто, пошто така е. Обавезно. Интересна е како личност. Се знаеш зашто да се види моте како е апликативно и надорот извиничи лидерството. Значи ние како извиничи го гледаме од една точка лидерство, али од друга страна кога ќе видиш на некој на друг начин го гледаат они лидерство и обврски и такви работи. Така да супер. Да.
Добро, добро. Добро. Океј. У четврток кога е Горан? У колку сат? Бе не е Горан учебот, тоа во четврток е Ивана од Мировен корпус, Горан е во... Леле, јас заеба, ја реков Горан. Да. Па Горан расти развој, прочитав, мислев Горана. Па, абе, не е расти развој Горан, ама не е Горан сега во четврток е проект циклус менеджмент. Епа, јас така прочитав, епа ја утнав. Да, нема врска. Јас утнав, јеби ga. Сега шо да правам. Так, се ми беше у глава, пошто прочитав расти развој и мислев дека е Горан. Пошто го видов и од 2,5 бе, влаче. Од 2,5, ама у сабота мислам дека е Горан, не сум сигурен, најуше еднашка провери тоа. Сега ќе проверам. А у сабота имам трибина за роверска програма. Ама тоа е вечер. Први не бе, враче, состојки за расто и извидништво. Оу, да бе, 26 е Ивана. 26 е Ивана, да. Добро, значи погоди. Мислам, ја не знае дека Горан го читам, состојки за раст, у 21 од 2 Горане, од Малезија, кој ќе биде друг? Морам да го слушам Горан. Да, ќе се ќе го слушаме, вајле. Да. Ќе го ставам, ја тука барем ќе бидам некаде, ќе го оставам на страна. Треба да модерира таа сесија исто некој, ама децата нека модерираат, ќе биде окей. Може би јас ќе бидам ја да работам, али побаво е децата да бидат така да нема гајле. Ако може тоа не побаво. По-френдли. Јас. Супер. Добро бе, ништо ќе ангажираме. Ако имаме простор за уште една сесија, ќе убациме уште една сесија. Па ќе видиме како ќе биде. Да видиме како ќе тече онлайн програма и ќе дискутираме. Да не отворат сведе нови па да отиде се пепел. Јас до крај на мај мислам дека нема да биде нешто така. Да. Од јуни више ќе биде поиш импакт. А други вебе со патроливе како иде? Не сме се чуле за ова да направиме. Да, со станоците, со патролите? Да. Па ја мислам дека до сега им иде добро тие што го стаќаат сериозно што се припремаат. Така да бев на еден состанок, бев на Прилеп, бев на еден состанок на Брицо, ја кај што им бев фасилитатор, тоест кај што им ги правев овие повици. И водачите доста добро и се спремава и си предава и енерджайзер има на почеток и интерактивно им беше све. Така да не знам Ане нека каже да Шиона нели ги тера. Не, кај нас бе окей. Ние со Штипјани бевме. Првото го водеа они, овој Дарко го водеше со станокот, многу беше окей да ти кажам, ја дури се изненадив. Беше таков малце постегнат, ама многу убаво зборуваше. Имаше он за извиднички принципи и што беше тоа? И извиднички закони, многу убаво збореше дечкото. Не беше премногу интерактивно, не знам, и децата некако не збораа многу. После тоа имавме за извидници за вештарство, кај нас го одеа Мија и Ангела, тоа беше поинтерактивно, а малце понеозбилно. Мислам, понеозбилно. Беше таква комуникација, искуства, споделување, кој што како правил, и беше доста интерактивно, мислам дека тоа им беше забавно на децата. Да, и тоа и треба и таков аспект сега. У секој си има позитивно и негативно. Некаш сакаш да бидеш поформално и посериозно, друг пат да биде понеформално, позабавно. Да, и ние го имавме истото. Минатиот пат не бев на претходната сесија на Ева, ама на претходната за, например,